На првата седница на Советот на Општина Битола, градоначалникот Тони Конјановски ќе поднесе иницијатива за доделување награда од страна на Советот на Општина Битола на вработените во територијалната противпожарна единица за нивното особено залагање и максимално ангажирање во гасењето на пожарите и справувањето со огнената стихија над градот. Од првите кризни моменти на теренот, кога започна пожарот во понеделникот попладне на 15 јули, на ридовите над обиколницата сите припадници на територијалната противпожарна единица максимално денонојкно беа постојано на терен и работеа напорно да се стави пожарот под контрола, иако временските прилики воопшто не беа на нивна страна. Со повеќе кратни налети на канадерите испратени како државна помош од страна на Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи, големиот пожар сепак беше ставен под контрола, но пресудно беше присуството на пожарникарите на теренот кои продолжија да се борат на нови опожарени локации заедно со постојаната поддршка на јавните предпријатија и граѓаните, кои индивидуално и преку разни издруженија максимално помогнаа да се стабилизира состојбата, без да имаме катастрофални последици. Кризниот штаб постојано следеше состојбата на терен и со взаемна координација се делуваше во сите можни насоки. Посебна благодарност како градоначалникот морам да упатам на сесрдната поддршка на битолчани. Ви благодарам на вашата големина и на вашата вклученост да помогнете секој на свој начин, сеедно дали тоа беше поддршка на терен во гаснењето на пожарите или донации за луѓето на терен во вода и храна, се вели во иницијативата на Конјановски. Понатаму се додава дека голем број на компании, фирми, други поединци, граѓани донираа храна за пожарникарите и останатите кои го гасеа пожарот, а постојано се надополнуваа донациите со вода, сокови, јогурт и млеко за луѓето на терен. Волонтерите од доброволните друштва паралелно со пожарникарите помагаа на терен. Тука беа деочкембарите, мотокрос друштва, доброволното противпожарно друштво Архангел, волонтери, па дури и малиот митат кој цела вечер со мотокрос носел вода за пожарникарите и доброволците. Млади битолчани самоиницијативно со своите теренски возила помагаа при доставување на храна и вода. Тука и битолчанецот Васко Михалчев, кој беше еден од пилотите кои го гаснеа пожарот од воздух. Медиумите со постојано следење на состојбата исто така дадоа своја поддршка и беа будно око над градот, известувајќи за секоја теренска новонастаната ситуација. И доколку некого изостанав, простете ми, но покажавте голема пожртвуваност и без сите вас, предводени од нашите пожарникари, навистина исходот можеше да биде катастрофален за Битола и битолчани, вели градоначалникот Тони Конјановски, образложувајќи иницијативата за доделување награда на околу 40 вработени во територијалната противпожарна единица во Битола, стои во неговата иницијатива.